13-тото продолжение на конститутивната седница на собранието, каде што изминативе три недели се зборува за се освен за точката на дневен ред, односно комисијата за избор и именување, продолжува по великденските празници. За дискусијата по третата точка од дневниот ред на конститутивната собраниска седница остануваат уште 44 пријавени пратеници од ВМРО-ДПМН. Десети цилјади луѓе и вчера излегоа на улиците на Будимпешта на протести против политиката на владата која ограничи академската слобода и ги заплашува невладините организации финансирани од странство. Коледжот на еврокомесарите вчера најави дека е можно да поведе и прекршочна постапка против Унгарија и најави дебата со Будимпешта за тоа во кој правец ќе се движи земјата. Според обсерваторската агенција 38 Север, Северна Кореја е подготвена за тест број 6 на своите нуклеарни арсенали. Активностите изминатите 6 недели покажуваат дека Ким Јонг Ун е пред финална подготовка за нов тест, вели аналитичарот Джозеф Бермудес од 38 Север. Агенцијата користела сателитски снимки за да утврдат активности на Северна Кореја слични како и од претходните тестирања.